Домашния. Господине, телефонът звони. Господине, не слушаш още. Господине, извинувам, телефонът звони, господине. Да, събътне, и аз да сега. Има работа ни овде да директорува. Да, поведете. Не можем да порвам Господи, сколко може да ме чуе. А, не, господи, ова е приватен стан. Веднъж аз ке проверам. Не грижи се. Батлер, Да, господине, kaj? кой беше? Погрешен брой, господа. Ага. Да. Що е ова? Мула? Ова. Това е чеша. Знам, така е чешел. Но от кого е? Е, това не знам. Не знаеш? Не. Овој чешел не е од нашата куќа. Това беше откъде? Го најдов во твојата кола. Моята кола? Да. И що трябва сега това да знаеш? Би требало да се сетиш од кого е и да ја го вратиме на таа млада дама. Чекай, да видам. Па я колко ще гледам, ова е машки чешел. Па јас колку што гледам, ова е женски Па чешел. да, и аз така гледам. Той чешел е машки. Но не, може би да и женски Ти да молчиш. Добре, господине. Значи, како и обично, не се сеќаваш. За жал, не. А сакаш ли јас да ти кажам кој е собственикот? Што вака смрди ме в ту кафе. Ако знаеш, кажи. Е, овој чешел Да. е од твојата секретарка Урка. Драга моя, навистина со секретарката Олга одиме во исти правец, но таа си има своја кола и не влегува во мојата. И никогаш не се има повозено во твојата кола. За жал не. А сакаш ли да ми направиш една услуга? А што тоа? Ајде, повикај ја својата секретарка и речи дека си го нашол незиниот чешел во твојата кола. Отлично, Па ево, госпожо, аз служам за помна и да помня. Ајде. Ајде, ти да повикаш. Зошто да го направам тоа кога ти реков дека господата Олга никогаш не е внесена во мојата кола? Затоа, душа моја, за да ми го докажеш тоа што го тврдиш. Ја повикаш ми. Не, нема да го направам тоа. Што е? Се плашиш? Да, навистина се плашам. Само се плашам да не испаднеме будали, а во прв ред ти. Добро. Нема да ја повикаме таа господица. За жал, таа е господја. О, од кога е таа госпоđа? Има скоро година дена. Значи се мажила. Да, и тоа за некој правник. Ете, тоа не го знае. Зошто не ми кажа? Како можеш се да знаеш, Годишо? Во моето предпријатие постојано некој се пораѓа, некој се мажи, некој се жени. Еве, пред една недела, да, се омажи дактилографка. Дали е тоа може би не си чешел? Не, па не ми се верува дека жените би биле толку безобразни, па во очи венчавање би ги лажеле своите браки. Ти да си имаш одговор. За жал, јас само се прашувам зошто морам да се расправам со вакви глупави теми баш тогаш кога имам најповеќе работа. Затоа што сакам да знам со кого го делам својот љубен маж. Па напад да го на Интерпол. Некој ќе мора да ми каже од кого е овој чешел. Мамо, ти повторих истерису. Старей, што е нашава газдарица? Не знам. Газдарица? Ова е твоје воспитување. Родената мајка да си ја нарекува газдарица. Сега е нашо възпитување старата. Он не го населил дрска стара. Хотиви малице, јотската револуционерност. Ова ќе го расчистиме било како. Повторна ексесна ситуација. Што направи сега стари? А дојди да те прашам тебе нешто. Дали ти изминатиот период ја имаш возен мојата кола? Да. Да? Ја возев. Одлично, со колку? Ја возев една ноќ. Да? Кога врнеше дожд. Добро. Ноќта помеѓу четвртокот и петокот. Добро да кажи ми со колку. Со просечна брзина 90 км. Не плаши се, нема да платиш казна. И сега стана. Возам и на нежна мачкица, Добре. која не понесува брзина. Готово, друго не ме интересира. Јоднеш да појдеш кај таа твоја мачкица. И да идеш да појдеш кај твојата мајка. Да си го земе чешело што го изгубила во колата и така. Добро. Значи, затоа старица мајка ще изиди. Што е? Слушай, любава мачкица
Со себе не носи нищо. Како не? Дури ни маленче. Јас си вишел носа, а се чешла, со мојот чешел. Стани, потполно е сиромашка, потполно. Чекај, кога Стари, по-добро ти е да признаеш, че трудности стара мајка. Важно е да се покажеш. Свен, Жените, падината среќа, кога ги простуват каде Свен, нема јас што да признавам и нема што мене кој да ми простува. Јас ти реков дека 3 месеци не ја имам возено мојата кола. Истина мистериозно. Истина? Но чекај, Да. немој ти со мене да се оправдуваш. Што тебе? Зошто се Сакаш, може да инсценираме. Мислам дека тоа нема многу да те кошта. Чекај, прави многу да слушнам, што? Вземам чешелот. Аха. Односно, љубовниот греф. би било добро. 50 евра. Толку се во дефицит. Ајде. Да работи. Едно? Господи, Господи. О, плачам, а не види сум. Замисли, го најдовме кривецот на тој инкриминиран чешел. Собственикот на тој чешел е од најновата љубов на нашиот Свен. Да, драга мамица, тој чешел е од Сузана. Дали си сигурен? Сакате дека сум сигурен? Сигурен ми чешел мене 100 пати ми има чешел. Да. Не, за да тоа вече слањето. Само ми менува физура. Ето така. Колку го плати овој лажен свидок? Ана, а ти навистина претеруваш со твоите сомнежи. Пред 5 минути разговарав со твојата секретарка. Да. Што? И да призна дека ова е нејзин чешел. Но како си можела тоа да го направиш? Сега е подобро да се селаме пред пријатели. Знаеш, да, беше помалку лута од тебе и рече дека веднаш ќе дојде. Овде. Баш ме интересира како тоа ќе дојде. Тато, мислам дека не се повеќе мотиве. Че си одам. Не се ти извостни кажа. Мамички, Како е? слушни да ти ме особете. Оне кој повеќе испрашува, се исклучува да го пронајде и она што не треба. Единствено, ако си реши на прв, треба да се мажиш. Тоа веројатно го реши твојот татко. Се сомневам, нам не ви треба подобра мајка. Со секоја нова, че треба да се идувам 20 години, а јас за тоа немам чувство. Мислам на тоа, не го личи. На стари години да бидем младоженец. Па сигурно дојде госпоđата секретарка. Батлер, кој види, кој нека паби да Доста добро се држиш, прости. Чекай, Дајте ги пали. Не најде во честно. Неверојатно. Ајде, стоиш на работа од проваја и мислиш на пари. Ајде, кажи, како мислиш ти од село да се измечиш? Што имам ја да се извлекам од Простете, но дојде госпоđата секретарка и сака да влезе. Што да ѝ речам? Што да иде? Нека влезе. Повелете, госпоđо, влезете. Повелете. Добар ден, господинска. Добар ден. Чао, Лице. Многу ми е жал, но сепак би сакала да знам. Како вашиот чешел стигнал во колата на мојот наш? Тоа е чешел? Да. Господи, ова не е мој чешел. Но на телефон рековте дека е ваш. Јас навистина помислив затоа што го изгубив, но не, господи. Ова не е мој чешел. Ме интересира. Немојте да се лутите што ќе бидам малку досаден. Ако сте мислеле дека вашиот чешел можел да остане во колата на мојот наш, кога тврдите дека никогаш не сте седнале во колата. Тоа е точно ден. Нели јас тоа ти го реков, драга? Ништо не е тасно. Не. Никогаш не сте седнале во колата, а сте помислили дека чешелот сте го изгубиле таму. Истина, господио, но да, точно е тоа. Јас никогаш не сум седнала во колата на вашиот маж. Овде некој е будала. Знаете, за тоа повеќе пати се случува во нашата куќа. Сакате ли вие да запалите? Не. И цигари? Јас навистина не се сеќавам. Кога се имаме вие возено во мојата кола? Господине, вие лично никогаш не имате возена во вашата кола. Како тогаш вашиот чешел, да речеме овој ваш чешел, би можел да остане во колата? Господи, тоа е малку глупаво, како ви каска.
Ajde, probajte телеграфски да ми обясните. Господине, се сещавате ли кога пред 2 месеци се опростувах на вашия помощник, кога си одеше от предприятието? Да, беше прилично весело. Да, беше весело, ама и прилично се изпи. И на она Катица отма и се слуши. Коя е тая Катица? Не, това е нашата шефица по ОБОС. На она Барбарка, що от очите излегува. Я знам тази женска. 18 каратно злато. Тиха мълчи, тогаш господинско. Ако се сещавате, ви замолихме на вашия помощник да му дадете вашата кула, за да не прехвърли линии на Катица. И така и беше. Да, точно така беше. Како може да не се сетам на това, кога паметам колата ми смърдеше 2 дена како бушка со вино. Това е слик, господин. Аз всъщност помислих дека како съм го изгубила чешено, но изгледа на друго место съм го посела. Ако се забавя работа со чешено, ти е повторно. Чифе чешено. Потрагата го научила. Сева, собственикът на чешело. Свен. И аз би трябвало сега това да провервам. Не морате, господи, но би било добро да не се съмнявате само по основ на вашата болна любомора. Че мамата ми е както зборува с мене. Тогаш отговарям, но от колко е чешено? Не ти рекох дека не знам. Господине, с колко си от днес? Си одите? Добро, госпожо Олга, простете сега, знаете како е. Бакле, така се изправи. Ясно да допърна. Айде, Види, сега още госпожата е намредена. И, кажи ми, што да идечам утре? Не мораш ти да правиш никакъв авторитет в твоето предприятие, затова що вие не имаш, само на някое друго поле. добре. Аз вирих секситарка. Много е секситарка, е наистина невидимо. Може да биде от тази. Затоа што ја носели мртво пијана дома со мојата дома. И да, господине, вие много хубаво се сетите. А може ли и ние сега повикаме? Ако завили си на мажени там. Ама да какво спрашиш? Не е тамажена? Сакам сломаните жени. Ай, ти мене ме сака. Това още е по-добре кой разпущеница. Това въобще не ме да изсмита. Госпожо, да телефонирам. Сакам да знам от кого е чешело. Не ти рекол дека не знам. Добро. Ајде, повикајте ја таа Катица, нека дојде. И онака, утре Олга, кога ќе појде во предпријатието, ќе расправа како дошла овде на исповест. Знаеш ли си? Аз веќе върна. Мой малечки, неугледен чеше. Каква буна ти направи? А те продават по тезги за 10 денари. Звони. Ало, добър ден! На телефон Ана Скот, жена на господин Скот. Вие сте имали прилика да се возите в колата от моят мъж и тогаш сте го загубили вашия чешел. Да, овде е кај мене. Ако живеете в близина, можете отма да дойдете. Да, овде е моят мъж. Да, вече имам. Това е наистина мистериозно. И што рече ви Да Катица? рече дека ќе дојде да ми каже защо се работи. Овде. Овде? Да. Да ме замоли. Ти да не будеш Така, ајде, да појдеме ние во кино, дека мама некако да слуша сведокот. Како кино, не одам јас никаде од овде. И ако треба Катица нешто да каже, нека ви го каже тоа мене вози. Добро, ти честитам стари. Кога човек губи, нека губи достоинствено. Меđutim, јас се повлекувам. Ајде, добиваме. Чекај. И цигари се да Чекај. Цигари вагаронку, Че заборава. Ако во меѓувреме, вие се разведете. Ма како да се Ставете на писмено
Па да знам ба колку ќе бидам доделен. За издржување, за пари. Ке беше подобро, да одеше на кино. На жената ще ти дојде да ни биде нелагодно. На жената што ќе дојде да не видела. Мене може да ми биде нелагодно, а не се. Признай, од кого е чешело? А не би ти рекол дека навистина не знам. Овој пат навистина ме запишуваш. Никогаш досега не си бил вака загонетен. Ако си решил да се разведеш, Што? да го прекинем овој циркус. Ама душо моја. Кажи. Да. Дали ти сваля нешто матиш? Туку. Со тая катица ти Не. Зошто не? Не, затоа што таа не е жена, таа е огнена машина. Огнена машина. Долу ми се две такви и да кренат цела тврдина во воздух. А зошто си против неа? Јасно што сум против неа. Затоа што таа е прва. Прва кога треба да се избира нов директор. А и прва и тогаш кога треба да се брка истиот. Затоа сум против. Огнена машина. Знаеш ти, Драгомира, знаеш ти, Фино, што денеска представува еден директор во едно предпријатие? Што? Објасни ми подобро. Не знаеш? Не. Епак ќе ти објаснам. Денеска директорот во едно предпријатие е еден обичен петел, и тој е изработен од ламарина, поставен на кровот и се врти на секаков ветер и ветер. Одличен план. Да. Огнена машина и петел од ламарина. Кога јас би имал власт, уште утре, 50% би ги избркал од предпријатието. Наместо да зборуваме за чешето и за твоите љубови. Госпожо, јас се извинувам, но дојде огнената машина. Само да влезе. Мора да гласно да зборува, Простете, ќе те госпожо. чуе. Да не извинете. Нека влезе. Да влезе. Добро. Ајде да ја видиме таа огнена машина. Погледнете, госпожо. Аз бе очекувала. Многу сте љубезни. Погледнете. Добар ден, господине Скоп. Повелете, седнете. Јас се извинувам, морам да одам до град, да обавам... Не. Останете, господине Скоп. По-добро е сето тоа заедно да го расправиме. Ме знаете вие мене и аз не сакам ништо од позади. Се однапред. Јас така сакам само напред. Сега не би било добро така бързо да го изгубите. Извинете, ще ме прекинувам. Ова не е ваш чешел? Чешел, да. Не. Како не? Ова не е мој чешел. Како? Како може да биде? Од Анкица сигурно не е, затоа што таа носи мали чешки, затоа што бързо ги губи и сака ефтино да помине. Не знаете ли, госпожо, наша Анкица? Не, аз вашиот маж многу добро ја познава. Анкица? Не знаете Анкица? Не, Катица, не се сеќавам на незе. Да ви подсетам, господине, она плавата со која пиеше виски кога си одеше нашиот помошник од предпријатието. Она плавата што веќе се влекува фармерките, затоа што како што мажите велат, имала величествени гази. Будали, ще го видите някој, че това е помали фармерки, има величествени гази. Така е. Значи, вие не знаете од кого е овој чешел. Па искрено ова мене ми изгледа и како машки чешел. Па да, госпожо, јас тоа им го реков. Тој чешел е машки, не ли реков? Ти да молчиш! Простете, госпожо. Да, само и да бе машки, да. Од тонко сигурно не е, затоа што тој носи педерски чешли. Тој толку. Всушност е право женско. Одлично зборува француски и се занимава со студент од Марокко. Значи готово. Ама, овој случај, јас сум невин. Па да, господине, јас тоа уште од почеток ви го кажа. Фала. Дека сте невини. Благодарам. Тоа се уште не е докажано. Како го Заборавам. Сакате кафе? С задоволство. Веднаш ќе ви донесеме батлер. Веднаш, госпожо. Па, како сте вие, Катица? Ви сте
Български спомени. Да, добро. Разговаряме по 4 очи. Може би не е най-добро да сбърваме пред Свърхам се с нещо, ми трябваш ясно. И аз премного се ангажирах около вашето. Верно. Споруване за директор. Верно, да. Било добре Верно, да да. Опозиция. Каква опозиция ви се мова? Начало на тази опозиция е тонко. Тонко. Кой да кажа? Да. А победила да не съм революционер. Не знам дека се били възможност. Коста, а що бара той тук се? Вие може да го знаете. Тонко е залюбен на Коста. Залюбен? Коста не го Леле, майко! Сега решил да ме суши, господине, и за съюзниците ги вземе, и либералите, и радикалите. Чакайте, па да ме умовни го сомнете. Значи, во моето предприятие сега се против мене. И либералите, и радикалите, И педерите. Леле! Те што бара таа тоа дружество? Вие не се таа така мисли сте наведени. Ја? Затоа што сте отврлиле низината покана. Па нормално дека че е доста. Не сум јас таков. Ама, господине, вие сакате незаконно објавени. Капите ви се молам, вие имате неточни информации. Моите информации, господине Скок, се повеќе точни. И јас многу добро знам од кого е оној чешел. Навистина! Навистина! Тогаш кажете ви се молам, па да расчистиме со ова уидурно. Не правете се наудрен, господине Скок. Оној чешел има своји политички импликации. Но става збор Ај, за вашата види, сега политички импликации. Од каде сега чешел и политика? баш така, висока политика, господине. Висока. Мојот маж кафето до сака беше. Да. А вие? Повелете. Да ви кажам, сите искусни луѓе пијат кафе беше. Само во пубертетот се конзумира благи работи. Што е? Многу мудро си се замислил. Видете, секогаш кога се враќа предпријатието, има ваква кисела фаца. Чудо, господи, денес скоро сите од предпријатијата се за блудница. Ние имаме неколку луѓе кои успешно би ги украсили и најголемите светски лудници. Јас би го замолила, има во врска со чешенот да не го оспорувате во предпријатието. Може би малку претерам. Ама знаете како е. Јас и мојот маж живееме веќе 20 години заедно. Да, Господи, мене за тоа не мора да ме предупредувате, бидејќи вашиот маж е познат како многу солиден и такви озборувања кај него не би поминале. Многу ми е мило ако за мојот маж владе такво мислење. Вашиот маж е премногу службен. Он нашите жени би се заљубила во него, не би се осмелила тоа да го покаже. Не. Ама јас сега мора да одам. Ви благодарам за Време беше. Си Догледање, господине. Догледање. Па не, да, господине, здравија, господице. Evo, već. Повелете, госпожо. Значи, убав и огнена помашина. И се гледа од очите дека нешто лаже. Ај, мојо, ма се измени. Го знам јас негот. Нешто сокрива во главата. Ама, овој пат ја откриам. Па макар и целиот град го донесам на испитување. Госпожо, ништо како да смрди во Што е? Одеднаш постана многу сериозен. Не беше ништо посериозен од обично. А зошто толку нервозно го журиш челото? Што е сега? Изжулењето чело да не се ставува некако сломите. Секогаш кога се чешаш по челото, ништо хајде не е горе. Ама Ана, душо, ти се молам остави ме на мира. Па ова што го правиш ти не го прават ни во полиција. Го земаат затвореникот, го враќаат во келија, барем малку да се одмори. Одмори се срце мое, но запомни, јас ќе го најдам собственикот на овој чешел. Добро. Жива или мртва? Добро, најди го. Не ти е страх. Ова да ми го правиш на мојот 40-ти роден ден. Не, душо, не. 20 години су помлада од тебе, а ти плачеш по други жени. Ја? Ќе го расчистиш. Ама не, Ана, верувај, не е така. Проклет чешел. Од каде се појави? А да не е Лаго Томич.
се молам, ми треба Владо Томич. А? Како? Не, ништо хитно. Добро, ајде. На кого му звонеше? На Владо Томич, но не бил тука. Да не е повторно на чист воздух. Не, овој пат заминал изненада со некоја делегација во Кина. Се сетиш нешто? Да? Минатиот пат, каде планиравте да одите? Кој, јас? Вие? И Владо? Да! Да, одевме на Златибор во викендичка. Зошто толку се збуна? Кој, јас? Не бе душо, не се збуна. Кој се беше таму, освен Томич? Освен Томич, бев јас. Да, и никој други. Зошто така? Ништо. Ништо. Дали можам да изјавам на госпоđа Томич нешто за да проверам? Ти се помниш? Само не се јавам. Зошто? Знаеш ти добро кој е тој? Како не го знаела? Тој е голем функционер со кого тебе ти одговара да бидеш во друштво. Ана, ти се молам, душо. Ако веќе почнуваш да измисли барем нешто по-вкусно. Дај ми го линиот. Господине, телефонот не работи. Прави само вака. Тук. Доста тук, не значи да сте правило. Ево веднаш, господине. Ти, признав, од кого го чишел? Не ли ти реков дека не знам? И од кого да е речи ќе ми биде полесно. Не знам. Можете да најдете некои профилни женски. Вакви чешли носат само они од тротоарите. Зошто баш мислиш дека такви чешки би носеле оние од по тротоарите? Затоа што ги губат по разни кревети, па не им се исплаќа да го купат. И сега, по твојата теорија, заради тој проклет чешел, треба да избие и Третата светска војна. Не да избие! Само долго да Знаеш знаеш. како да заврши? Чешел стара и мојата девојка. Не ли ти се вика Мирјана. Не ни рече Сузана, бе. А сега не Нема да се припиши. Својот такво е разоткрил. Стари си признали. Уште денеска, јас ќе го дознам името на таа госпоѓа, госпожица или господин. Господин! Овој драг сојал. Мојата мама се сомнева дека ти и господинот Томич сте ја добрила на Не ли ти реков мајка ти фантазирала? А зашто си ти предпаши? Кој предпочитал? Дечки на кои девојката му соопшти дека жела бе. Стари, признай, бе каде погреши се, каде? Малецки, јас ти велам да престани со тие твои глупости! Млади господине, ништо да не ви треба да не позакувате. Не, благо, не. Добро, господине. Или чекај, дај ми едно виски. Виски? Да. Во вечер, господине, вие ќе добиете виски. Добро. Сега, ево. Могалете вашето виски или вода на така. Чекай, дојде те прашам нешто. Што стана со чешелот? Со чешелот, за тоа јас не знам. Само ви можам да речам дека правилно го обвинуваат господинот Скојни. Немој да се сигурен во тоа. Не го познаваш добро татко ми, аме. Па може би сега не го познавам по-добро од вас. Ама мислам дека сум сигурен, знаеш, Слем, ти уште си тука? Да, тука сум. Што е тоа што го читаш? Криза на собствениот ум. Ти се прошептално. Во ти и тато, секој месец, макар од два, имате криза на вашиот ум. Што рече госпоđата Томич за чешелот? Да, навистина, госпоđо. Што рече госпоđата Томич? Ти да молчиш. Аз со тебе со татко ти веќе не разговарам на таа тема. Значи, воена состојба. Нека биде тато, мамо, но не е ни тато будала. Како го мислиш тоа? Зарем ти,
би сакала да има за маж некој што полево не би се свртала njезина. Нека се въртат по него, но не мора да постави денови да бъде било какви. Не се ти е било какви, мамо, ма не кони. И аз би ги вишал да, и аз истото би го правя. Старите! Нищо госпожа старите. А што ж ли го ти остане? Оно така. И после напрежението како да се малите малки, тоа не е ништо озбилно. За него, например, Моника Белучи. Бе култен, спомена како Ејфеловата кула. Него, обичам и аз него. Ай на оној другиот, што се да пазија собира кинески марки. Она неговата телефонирала дури во Пекин. Во Пекин? Нека си знаеш што кога ги слезе на аеродром. Господја Томич, рече дека погледал како И крва. тоа погледували го биде преку телефон. Не, но сетила во гласот. Почна лопна да зборува кинески. Што не го разбрала. Така ти е тоа премашките. Што ми фатиш на дело? Ти е позборува на кинески. Мој сега, Ватлер! Да, повелете Ајде, госпожо. кој ги ти пое? Ево веднаш јас ке проверам. Во се сега никогаш на както не. А зашто мислиш така многу? Госпожо, некој што се нарекува правник сака да влезе. Правник. Тој може сега да е. Ајде, внеси го ли папница. Да го внесам? Господине правнику, повелете во чекува. Благодарам. Повелете. Добар ден, госпожа. Добар ден. А со кого имам чест? Сигурно не дојдем по чешелот, госпоđo. А што имаш со чешелот? Немам ништо, јас со чешелот, госпожо. Можеш да поразговараме во 4 очи. Секако. Вие двајца? Да. Заповедте. Да, вижда гумела. Може и да признае дека негов чешелот. Тој да признае. Јас сум Шојнич. Господин Марко Шојнич, правник. Многу ми е мило. Повелете седнете. Може би вака стоечки, случката е службена со одредени законски консеквенции. Јас работам во судот во соба број 125, а на вратата пишува Марко Шојнич. Правник, судија или судија, правник, како сакате. Јас денеска дојдов да ве замолам, да бидете сведок во еден предмет кој мислам да го отпочнам. Како прво, ке може да ми го кажете тој инкриминиран чешел? Од каде вие знаете за чешелот? Тоа сите го знаат, господја. А кој тоа сите? Сите тие кои работат со мојата жена и сите тие кои се во предпријатието на нашиот маж. Се разбира, тоа ви е лега артис. Го молам сведокот да го покаже чешелот. Па вие тоа како на суд? Суд, простете, господјо, знаете, ова е професионална деформација. Каде е чешелот? Много добре. Сигурно знаете како. Паметна. Мајка, но зашто не го чешелот? Тоа е неговиот ти реков. Дај Боже да се докаже дека е негов. По која основа сведокот тврди дека овој чешел е од мојата жена? А, не, јас ништо не тврдам. Не. Која е неговата жена? Молчи, сега ќе разберем. Не. Ова не е нејзин парфем, но тоа уште правно не значи ништо. Ова земја, многу ништа или са немно, а ќе испадне друго. Знаете ли, госпоđана, дека жените се не насипани во првата година од бракот, а јас тој период го помнам. Многу интересно. Секоја убава жена паралел нуди со двајца мажи. Едниот го држи во резерва, додека не се омажи, а откако таа ќе се омажи, прескинува и со другиот, дефинитивно не го кажи. И вие мислите дека тој друг маж е мојот маж? Гледано од правен аспект, тоа е неприфатлива варијанта. Знаете, господја, кога истражниот судија А, Б, С... Значи, мојот маж е вода, што се однесува до вашата жена. Јас така заклучам, но мислам дека би ме откачено, бидејќи помина една година, а правно гледано, случајот е затворен. Како гледовте во тој трак? Прво се зборува, а во нашата земја, за се она што се зборува, мора да има некакви корени. Јас ги откорнав тие корени и го здобдедав вашиот маж. Како тоа? Ги откорнавте и го видовте? Жените сакаат власт. Љубовта према власта е најголема љубов. За мојата А жена, која е вашата жена? неговата секретарка, Огнената
Ne, gospodu, je ovo i baš toplenata mašina. Druga su se zakratala druga mašina. To je najgorema vlast. Vlada, vojskovodец, to je prvo firmата. За кај го се чека и се мола за други. Тој подпишува патни налози, писма, откази, плати. Накратко речено, власт. Признајте дека и вие заради тоа се заљубивте во него. Не се прашувам зошто вие денеска дојдовте кај мене. Професионален нагон, госпоđo. Јас слушнав за тие озборувања и сакав лично да се уверам. Корпус деликти. Сега сум сигурен и можам да се удам. Довидување. Господине. Да? Само уште едно прашање. Дали постои правна можност дека мојот маж ништо нема со вашата жена? Да, еве го. Дребноста е кај секретарките, што се најблиску до шефот и го приграбуваат доброто парче за себе. Ако ви треба правник, ви стојам на располагање, не гартис. Господине, Да? Чешело. Чешело? Чешело, да. Сигурно за това. Батлер! Да, доведете, госпоđo, кажете што треба. Изпрати го, господине. Веднаш, господине, ама се мола. Ама е брат, Зошто вие, господине, признате дека тој Чешел е ваш? Што рекохте? Не гартис е чист мазохист. Мазохист препровер во право. Свен, ти си го слушнал разговора? И тоа од збор до збор. Ти се уште немаш видено. Тоа е чудо од природата. А за се, ти си крила. Јас го отреков. Фрли си го тој Чешел, но ти не сакаш. Ето си вика Свен. Фрли го тој Чешел. Не, одам до крај. Повеќе не можеш да изговарам. Гледаш, дека твојот татко беше нешто за својата секретарка. Чиста лага. Точно, чиста лага. Легјартис. А зашто не ти лажал? Затоа што е мазохист. Тој вкушува во собственото мачење. Но звучеше многу убедително. Тоа е стара само затоа што ти сакаше доказ дека тато те лаже. Значи, на вистина, она што може да го скува една болна љубовна жена, не може да го расправат ни 50 врвни дипломати. Знаеш ли ти, Ана, што се случува денес? Знам. Што? Почнуваш да ги губиш живците. А зошто почнувам да ги губам живците? Заради еден проклет Чешел, околу кој се вртат монструозни прикази. Ние денеска, драга моја, сме предмет на озборување. По сите кулуари, по сите селенки, по сите кафеани. Па добра, Ана, ти се молам, кажи ми што ти всушност сакаш. Да признаеш од кого е овој Чешел. Па некој ти рекол дека не знам. Ако ти не знаеш, знае госпожа Томич. Ете, до вчера се сомневаше во секретарката Олга. Не, госпожата секретарка спрема моите информации потпуно е невина. Од каде одеднаш кајде, толкова широкоградност. Не би ти суеверен. 100 години молчев. А сега повеќе нема да молчам. Или ќе кажеш од кого е Чешелот, или одам до крај. Ана, навистина немам појма од кого е Чешелот. Значи не сакаш да возиш шапката од кого? Кој е сега во ово време? Ајде види, Батлер! Да, Проверите, проверите. проверите. Ево, знаеш ли, да ще проверя? Господине, јас сум Господине Скоп, сега ви причам во предпријатието, знаете, таму се регистрира секој збор. Такви се нашите луѓе. Од клубче ќе направат слободно. А како госпоđo Кириле? Тоа е нашиот Томко. Господине. Тој Чешел. Дека тој јас мислев тој бил сам или со некој друг. Повели, простете ми госпоđo, но јас би сакал со господинот Скоп да разговарам. Добро. А сакате ли кафе? Благодарам, но не. А тогаш може едно добро виски? Може. Курвазие. Простете ми, господине, повелете, Тонко. А Тонко.
Само саках да ви информирам за моята лоялност према вас, господине. Знаете, тоа сигурно сте го слушнали. Права ладна војна. За, но и против вас. Против мен? Тој несреќен чешел дојде како капка бензин во оган. И сега испаѓа... Чекайте, што е тоа и сега испаѓа? Некој, Да? вас и мене, Да? не стана војте на вас. Кратица уште не отбија следства. Таа на тој пред вас го руши на побанарен начин, но да ги оставиме тие интриги. Од мене ме боли што само тоа што злоупотребија некој мој изјави за вас. Сте слушнали за тоа? Не сум слушнал. Јас, знаете, рекол дека вие немате потреба да се гужвате со жени по коли. Кога веќе на располагање имате планинска викендичка, зелен двор. Тогаш вие тоа зло многу поврзале. Па прашале од каде баш, јас знам дека имате планинска викендичка. Знам јас, господине, ама малку, помалку, испадна дека тој чешел е мој, гнасно. Може ли да видам тој фамозен чешел? Може, господа, не, само да разбирам. Видете, господине. Да. Овој. Ова? Да. Ова е навредливо. Ваков чешел користат со кулаките. Да, јас се шокирам. Знаете ли, кој може да биде автонова фамозна приказна? Немам појма. Она Анкица. Од тесните фармерки. Да. Доби корпа, почна да пушта отров како змија. Кога маш, вака како вас, одбие жена, веднаш измислува, така вас ме закачија сам. Добро. И што треба сега ние двајца да правиме? Господине, вие мене сте ми симпатичен. Признам дека вашиот противник, Мислите на Коста? точно погодите, Коста на секој начин се обидува мене да ме придобие. За мојот роден ден ми испрати фамозен букет од ружи. Внимателен, дали и тој да ни... Господине, но тоа ви е како во политиката. Како? Целта не ги бира средствата и најголемите непријатели ќе спијате на ноќ заедно. Ако треба, некој трет да се уништи. Таков е и Коста, господине. А вие сте лош политичар. Мислите заради врската со вас? Не, господине. Ја изгубивте врската со народот. Видете, Коста го прави тоа многу попаметно. А како? Намести еден мој пријател во неговиот оддел. А таму веќе 10 луѓе седат. Да се 10 само. знае, државата нема да пропадне ако има уште еден неработник. Да. Ама тој добива двајца наливачи за себе. Двајца? Мене и Руди. Руди? Се сеќавате? Руди! Оној што платинестата коса што оди како свилена губа. Прилечете за господине. Толко, ајде да шистиме. Значи, вие сте човек од Коста. Господине, како ќе се земе, овој несреќен чешел се замати. Сега Руди е љубоморен на вас. Нами даде отказ. Ама зошто Господине, простете, но вие повторно имате посета, Каква господине. посета? До кога се овие посети? А кој е раден? Сега е машината. Па каква машина? Каква, господине? Огнената машина е сега. Повторно ти викаш. Простете, господине, простете. Ајде нека влезе. Да, влезе. Веднаш Господине, стоп, многу е важно. Што е важно? Што бара овој овде? Јас не сум за вас овој. Доста ми од вас Јас неутрални. не сум неутрален. Јас сум Може ли да разговарате о чему? Во 4 очи. Јас морам да одам, господине. Вие си одите веќе, а? Си одам, да. Многу ви благодарам за информациите и доведување. Да, повелете, господине. Испратија го, готовено се испратија. Господине, повелете. Зошто вие не признате дека тој чешел е ваш, господине? Онаков чешел јас не употребувам, а и Коста можеше да ми се налути ако речем дека е мој. Ревуар.
Јас нешто ви треба вас што дојдовте или... Ако сето тоа е точно што се зборува, вие, господине, отидовте во обид. Внимавајте како се изразувате, како се. Ама тоа не се во зборови. А чини се? Госпоđа Тобич. Тобич? Предпријатието, додека вие бевте на некоја седмица. И? И направила цел дарма. Дарма. Да. Поради чешата, да? Викала дека на сите ќе ве прочешла, па макар доди и на невисоко место. Баш така зборувате. Сите слушна, меѓу нас речено, вашите акции во нашиот колектив паднаа на нула, господине. Затоа значи утрото кога појдов во предпријатието и секретарката Олга ме погледна онака ладно, не заинтересирано и тоа прекурано. А утре нема ли да те погледне. Морате да ја сватите психологијата на широките маси, додека власта со тебе, тие те гледат како власт. Ама кога власта ќе те напусти, те напуштаат и тебе. Добро, се е тоа точно што го кажуваме, но госпоđата Томич не е никаква власт. Но незиниот маше за тоа, господине. Да. Колку ова се заплет. Катице, докаде ме дотера овој чешел, а верува и на вистина јас немам појма чим се. Ова може да биде полошо за вас, Зошто? бидејќи ќе испане дека толку многу ги возите во свата. Ајде сега. Што не можете, дури не да ги се памтите. Ама... А знаете ли што уште рекла госпоđа Томич? А дали тоа против мене? Па зборуваше само против вас, бидејќи мисли дека вие не се сте го пропастиле незиниот добар маж. Како јас не застигам? Таа уште рече дека вие повеќе нема да раководите ни со трафика за цигари додека е таа жива. И уште рече дека незиниот маж бил таков идиот кога вас ве поставил за директор на ова предпријатие. Стави го кафето таму. Веднаш, госпоđo. О, сме имале гости. Да, Дишо, малку дојдете баба со тебе. Да, може. Ајде, бакле, дони суште. Ево, веднаш, госпоđo. Не сме убаво изгледате. Убаво, да. Не спиеш целавик. Обучеше на сите ги не збудари. Зошто би го збудари? Помена на директора е крстоносна вълна. Најмалку пола година ништо не се работи, додека новиот убаво не заседне. Во велике вашето кафе. Што? Зарем тебе сега те менуваат? Ќе видиме. Слушайте, за утре го свикам собир на работни луѓе. Да, собир господине. Што рекол? Собир. Добро, како се? А кој да се? Поточно речено, вашата секретарка. О. Таа е се и се што синдикат. Аутигран, дефинитивно. Чекайте, јас уште не завршив. Најважното се уште не А што е? Ако се уште сакате да сочувате власта, Да. морате да повлечете радикални промени. Луѓето не сакаат слабичи, господине, сакаат цврстина и бездоумење. Тап. Господине, ако вие уште останавте на тоа, тој чеше не е ваш. Кажете дека тој чеше да е господин Олга. А што? Зарем господинот Скот? Не, да се реши овој случај што помази. Ние на вистина многу пошто да не значува. Што рековте? Нисто не реков. Ево, сега ќе ме најава. Зошто да дојде, а јас се извинувам. Да сме така ова време. Во работата идна и правно гледана не одлако. Ви се волам. Кој сте вие? Тој е прав. Легатис, мазохист. Ама, да не е тоа твој адвокат? На госпоđа Тана ни треба адвокат. Како што јас приметив, таа одлично ги брани своите интереси. Добро, тогаш кажете ми кој сте вие? Правно гледано, јас сум 12 месеци законски маж на вашата секретарка Олга. А што не кажете? Иво Скок, Марко Шурмич, мило ми е. мојата жена, многу има зборувано за вас, Аха. но може да поразговараме во 4 очи. Може. Ана, 4 очи. Да, па ние две би можеле во кујна да се повлечеме. Мора да зиде. Батлер! Да, кажете, господине. Госпожицата Красна скача с ручек. Те разбрав. Се молам, 4 очи. Аха, Батлер. Да. Свен, ајде пожедајте го куќе до баба. Може. Ајде за млади господине. Може да преминеме на работа. Ревка Ѓуро Луга. Кај Ѓуро Луга? Да,
Той ще чува планинската куќа зелен двор. Чакайте, каква врска има сега планинската куќа со ова што уживајте? Како каква врска има? Таа е кромскиот сведок на случајот. Господине, може ли да се вратиме на темата? Ама ние веќе сме на темата. Што се однесува до мојата жена, Да? вашата секретарка. Добро. Кога јас нејзината слика му ја покажав на лугар Џуро, тој вели, оваа жена нема спиена облека. Да. Сигурно бил трезен, што ме покажа. Што ме наведе вас на тој трак шумски? Чешелот, не. Во суштина, аферата за Чешелот. Аферата? Знаете, господине Скоп, кога ќе се пронајде Чешел, Да. Шнова или обетка во колата на шефот, кој е прв посомниче? Не знам. Секретарката. Секретарка? Да. Кој го шпионира целото предпријатие? И тоа не знам. Секретарката. Пак секретарка? Да. Прашање број 3. А? Кој ги краде сите тајни документи од генерал штаб? Знам. Секретарка. Одличен одговор. Наполеон. Големиот Наполеон да имаше способна секретарка. Војната ќе изгубеше 6 месеци порано, замислете. Ама, И вие, господине, дојдете кај мене да ми го кажете сето ова, а? да, поради вашиот натрешен немир. Но како немир ви се мова? Неки се зборуваше дека ќе го убија. Што? Со пиштол. Како ти дај кримата? Лоши негра, на бетина, Катица, Кунштек. Не може да викате да го Зошто? слушне. Затоа што таа катица е бујна на мојата жена. Ала во Гујнава? Да. Чекайте се, господине А Скоп. зошто се Видете, према моји информации, а јас добро ги проверив. Помеѓу таа Катица Да. и змијата цвечата. Нема никаква разлика. Нема. Денеска, во секое предпријатие има по 2-3 такви. Го вода главниот збор позади кулисите. Господине Скоп, Да. сакам уште нешто да ме прашам, но не знам дали е згодно. Да не е тоа поради вашата жена? Погодивте. Зошто, зошто таа вас врази? Мене? Да, вас не ве поднесува огното на душата. Тоа не знам, на вистина. Вие не знаете, но јас знам. Таа вас ве врази, господине Скоп, поради ова писмо. Ова? Од каде го писмо? Јас не знам, ама никогаш не кажувам, вода тајно досие. Господине Скоп, што се случува вака најнаш? Нешто како да ми заснане во горлото, да... И мене на ваше место така би ми застанало во грдото. До крај нас ваше старото народно правило. Кој не е добар во клевет, нема да биде комисар ни во парламентот. Тој поглед сте на завидно ниво, да. Атлер! Тука сум госпоđа, во почнувам да се играм. Госпожицата Катица ще домисли. Нема да остане на ручена. Добро, госпоđи, сега што да правам со толку Ајде, че средите нешто среднекето. Се држиш како жалост? Вашиот маж, госпоđо, отлично се држи. Но вие да видите некои други во таа ситуација, па би пие лапчина за смирување. Јас го знам тоа, го гледам во судот. Можам да замислам што се случило. Катица, госпоđо, Катице, многу ми е мило што лично ве запознав. Но морам да ви признам, ваква не ве замислував. Зашто вие мене воопшто би ме замислувате? Знаете, тоа исто кога на некој детенце му раскажува некоја бајка. И тогаш тоа детенце во својата глава го замислува главниот јунак на бајката. Значи, јас сум за вас јунакот од бајките во врска со Тинскањов Да, Чешела? така е. Ова не е во ред. Што тоа? Па јас мислам дека имате поголем нос. Фали на мојот нос, господине? А носот ништо не му фали. Но гледамо правило. Мора да биде барем малку положна. Господине правиче, одот му поштарос, отколку мало. Мало? Знаете како вика? Да, кажете. Пишете. Да. Мало носе, Мало мало Госпожа да се работи. Каде би стигале на суд, ако вака се наводува? Свече е голема кучва, свето на пазарност. Ајде, свето. Тука сум поведени на Господине, ние се покупувате да се стане
дам на разполагане. Не гратис, господа. Що правиш ти овде? Истото ми нужа и јас да те прашам. И вие сте тука. Што гледате, да. Денесите сме тука. Може ли да поразговараме по 4 очи? Ова е премногу. А още премногу и она по 4 очи. Това што вие мислите се обични измислици. Од некакви како катица. А ако се измислици, зашто сакате да разговарате во 4 очи? За благодарение на тебе. Да не ги да големи измислици. Тоа е правилен став на мојата жена. А ти да мълчиш. Да мълчам. Толку, па него го нема поведено во душија. Защо ти да го правиш, го знаеш? Па го знам. Той е човек, што седи на два стола. Два стола? Како пол и како член на кабинет. Ще гледам, ще ви формирам. Да. Ще рекли седат на два стола. По-добро да седат, отколку да лежат, како вас. Што рекохте? Ти имаш отговорно. Сега ще видиш. Браво, гледаш! Се радвате за Само вие сме. Знаете што ви се спрема? Не знам. Дури и тоа. Дека вие први ке рекате од на работа кога ќе дојде нашиот нов шеф. Нов шеф. А ти знаеш од кога е чешел? Кој за тоа? Баш нема кума. Го чешел. Го подметнали на вашиот наш. За да го контролираат. Како што гледате? Овој чешел е нов купен на пазар. Сведокот има право. А вие би можеле да ни кажете како чешелот дојде во колона на нашиот директор и кој после тоа анонимно повикал господја Скок за да ја предупреди за тоа. Ова го измислувате? Навистина. Некој ми цвона преду полноќ. Машки или женски глас? Женски. Женска. Виска е лошо го изговараше Анкица. Анкица. Така е. Шишти кога ќе го изговараше. Тоа е наистина најдобра пријателка, господи. Но страшно. Значи, овој чешел го пометнаше на нашиот директор за да го слушате. Зато и претходно го слушите. Ради трошкови репрезентација. Вие си јадете, си пиевте, а тој доби конца. А чекайте, господице Катице, да ме прашам нешто. Дали е ова ваша? Дали е тоа ваша? Од каде ви е тоа право? Ова писмо, сега јас јавно ќе го прочитам. Доста! Тишина. Доста, сега навистина е доста. Равно, не дозволувам со физичка сила да го земете корпусот деликти. Настрана да се говори. Деликти се уште во не. Тоа не додавам додека не бидам собственичката со своји очи. Ете, свита. Според моите информации, што ги добив, ние повеќе не сме потребни. Да, ние сме потребни. Не, чекайте, Е јасно. Ама пушти ме да поминам! Ама пушти ме порако да знам! Добар ден, госпожо Томичке. Повелете. И јас дојдов Дојдовте. да поразговараме за оваа афера. За каква афера, госпожо Томичке? Па, за каква? Да, За афера. за афера. Во која вие? Ние? Да, вие. И мојот драг маж, Да. кој сега се шета по кинескиот зид, Блазеси. играте главни улоги. Главни Па ова дама, ако не се лежам, едно од женските главни улоги. Вие имате сосема неточни информации. И јас играм со собата. Така е сигра. Да се исполнешава. А мојот маж, кога ќе се врати од кино, ќе си го добие тој својот. Зошто ви е така? Глупаво се подсмеушувате. Да, ќе се измислуваме измислици. Госпожо Томичке, сакам нешто да ви објаснам, но добро внимавајте, за да сватите. Вака, се ова што се случи околу
той Чешел е една голема измислица, ме разбирате? Јас и ти за тоа ќе поразговараме во 4 очи. Майко Божја! Лика, сака во 4 очи! За жал, тој веќе зборува. И тоа благодарение на мој господин, На мен! што мојот Владо го повлече во ова. Јас го волам! Ти, обичен пекинезер. Слушајте, јас за вас пекинезер. Кажи ми за вас, што мислење имаат мојот маж и другите политичари. Ви се молам, госпожа Томичке, само вие немојте да ми држите лекции за политика. Секој може. Да, секој, само вие не. А зашто баш јас тоа не може? Зошто? Затоа што вие немате, ама блага врска со политика. И да ви кажам искрено, ако вие не се омажете за политичар, вие се уште ќе мислите дека Тито е жив. Вие мене тоа ми го зборувате. Да. Вие, а што клечете при мојот маж? Да, клечем. Но не клечем пред вас, госпожо малогражданка, која во политичките кругови ве сметаат за изгубена бела врана. Кој тоа мене ми се смее? Кој? Сите они од политичките кулуари. Затоа што вие изгледате... Доста! Слушајте, немојте вие мене да ми се дерете и тоа овде дома. Уште ти ќе слушнеш и од мојот маж. Да, ама ќе слушне и тој од мене. Прекрасно. Што толку интересно имате да му кажете на мојот Владо? Што? Ќе му кажам дека вие пренесувате секакви муабети од политичките кулуари. Се она што вашиот маж ви го зборува во кревет, вие веднаш уште рано взори го пренесувате по сите луѓе. Така е, господине. Денес повеќе се дознава од креветот на некој политичар, отколку од новините. Да, но... Вие видите. Вие видите. Да, губите. Па сега мислите, ајде, нека сите изгубат. Демек, после мене потопа. Да. Но не, господине Скоп. Тоа така нема да помине. Мене мојот маж подобро ме познава од вас. И нема да поверува во вашите измислици. Мажите се такви наивни, што за нив и црниот ѓавол е фамилиарен ангел. Само вие можете. Од лицето ми се гледа. Кој сте и што сте? А кај вас не треба, госпоđо, ни на лицето да ви се погледне. Доволно е да се слушне глас од другата соба. Убаво рековте, господине Скоп, Да. бела врана со раѓанско педигре. Па грака или грака? Ова е премногу. Господине Скоп, зашто ви ова го дозволувате? Мене само ме интересира од кога чешеш. Ништо повеќе не ме интересира. Ни големата политика, ни велите врани, ни тој пред кого клече. Јас само сакам да знам од кого е чешелот. Можам ли јас да попитам чешелот? Да, чешелот. Секако дека можете, поведете. Само продоцна и смиете ги рацете. Кој знае каква дама ви Тоа е овој чешелот? Да. Значи, овој чешелот. Да, госпоđo Tomić, ova je inkriminiraниот Чешел. Значи, зашто се смеете? Овој Чешел? Овој чешелот? Мој чешелот? Неверојатно. Какво браво свртување во случајот Чешел. Чешел, може да се најде во клубот нашиот директор. Како? Тоа е, знаете што? Тоа и јас се прашувам. Господине Скоп. Да. Се сеќавате ли вие кога му ја дадовте вашата кола Мојата кола? на мојот маж? Бидејќи нашата беше на сервис. Сервис? Да. И така ние бевме наручек и веројатно ми звонува чантата. Веројатно. Неверојатно. Значи, Веројатно. ти Јас... си драги Неви? Како е тоа може? Да, не ви Господине Скоп, ќе може ли да зазвонам од вашиот телефон? ви се молам, ајде направете го тоа малку подоцна или утре. Добро. Неверојатно. Се мислев ли каде можам да го загинам? Ама вие ако се мислите малку подобро и потресвено, немаше да дојде до овие глупости.
кажете ми, кој ќе му го докаже сето ова на народот, а? Кој ќе го демантира? Тоа е многу едноставно. Треба да се измисли нешто ново и ова веднаш ќе се заборави. Бруц се изгледа, верника така. Мислам дека веќе имате ново сценарио во главата. Само мене, немојте да ме мешате. Вие веќе сами почнавте да се мешате. Уште една навреда. Вие сте сведок. Не, јас не сум никаков сведок. Достави од сведочење за цел живот. Леге артис, еротика, скандалис. Ви се молам, дозволете за момент. Хик родус, хик салта. Чекајте. Што зборува овој? Тоа е господин Ви се молам, дозволете за момент. Значи, госпоđo Топич, вие тврдите дека тоа е ваш чешел. Да. А што има тука сомнително? Ви се молам, погледнете го уште еднашка добро и кажете, дали тоа е ваш чешел. А зошто со таков истражен тон? Значи, госпоđo Топич, дали е ваш чешел или не? Ми се чини дека е мој чашел. Ви се чини? Па како би изгледало тоа на суд? Човек обвинет за убиство да каже, ми се чини дека извршив убиство, не сум сигурен дека По-добро би било вие да внимавате какви изјави давате на суд. Ова не е. Пардон, имате право, но фактот дека сте патени во лага останува присутен. Двајца четворица, 6 мина полнолетни сведоци. Ама чекајте. Чекајте. Да. Кој вели дека госпоđа Томич лаже? Јас сум уверена дека ова е навистина нејзин чешел. Само не знам она за колата, Видете, госпожа Ана, вие двајца имате многу причини ова афера да се прикрие. Меѓутоа, вие нема. Ама чекајте, господине правниче, да ве прашам, а зошто ви се вам овие афери? Затоа што, господине Скоп, прикривањето на правата вистина во јавноста ќе направи преви дека вие сте спиеле со мојата жена. Ама Ништо повеќе не е. Во интерес на правдата, должни сме овој случај да го стераме до крај. Можно е да се работи и за корупција. А како корупција? Од латинскиот збор корумпере. Корупција? Да, госпожо, корупција. Главниот сведок е другар Ѓуро, деловен партнер кој разговара со германските трговци. Човек кој кога ќе се напие, зборува и за плацка. Господине правниче, јас мислам да заклучам. Вие подхитно да го затворите ова црно досие и да заминете од Дали тоа вие мене ми претите? Ама како сакате, сватете ми тоа. Одлично. Овој чешел ќе биде крунски сведок на случајот. Не, оставете го си да тоа е мој чешел. Значи сега е ваш чешел, а? Што не би бил нејзин чашел? Ама да се... Сте обичен манијак! Манијак, го проширувам ужбеното барање за навреда со зборот манијак. Ќе видите во манијак. Башко може Сите 10 минути. Ога, може ли нешто да ве замолам? Подхитно извадете го овој човек надвор, овој ловец на глави. Иначе се ќе излезе на дело. Не се и вие, ангел. Ајде, како сакате. Одлично, уште една закана. Купно 4, 2 лажни изјави, 3 навреди и една корупција. Господине правниче, не ли убаво ви рекол? Затворете го тоа црно досие и излегувајте навреди. Господине Скоп, ќе го затвора и многу ви благодарам, бидејќи на овој случај ќе докторира. Се надевам дека вашиот докторат ќе падне во вода ако прозвори крунскиот сведок. Не ми е јасно на што ви правно одбира. Чајте на вашата жена, може би не се и е појасно. Ништо не ми е јасно, да се одиме. Мацо, дали ти господинот Скоп? Како? Со кого? За се друго. Можете да разберете, ако добро го напиете, вашиот крунски сведок Лукар Ѓуро. Чуро, не, ајде да се
се поправи. Сите нека си одат. Можете и вие да си одите од овде, госпожа Томичке. Марш! Зашто јас? Затоа што целава ундурна околу тој чешел да заплеткавте вие. На таков тон не се надева од вас, господине Скок. Мојот маж ќе ми покаже кога ќе се врати од Кина. Да, но и јас ќе му покажам njemu што све му собирам за овие 5 години. Вашиот маж потпуно ги збили живците. Во политиката не ќе може да ви далега. Таму се потребни добри живци. Ви реков, госпожо Томичке, завртете се и излегувајте надвор. Да, ти благодарам, Господи, да постигнам малку. Што вие станате? Морам да го признам, господин Скок. Што е? Денеска посебно ми се допаѓате. Ајде. За прв пат сте како што треба. Во буквална смисла на зборот маж, раководител, а порано бевте од оние. Како што ке духнеше ветрот, вие така се вртевте. Знаете како ме нарекува? Социјалистички сончоглед. Ви се молам, завртете се и излегувајте надвор вие социјалистичка коприна. Одлично, сигурен тон никогаш не сте зборувале. Повторно ќе гласам за вас да бидете наш генерален директор во овој нешто владе. Единствено само еден директор како вас тоа може да го поправи. Ме запните малку, вие навистина сте ме уништили. Тоа сите ми го зборуваат. А знаете ли што уште ви зборуваат? Баш ме интересира. Зборуваат дека вие сте огнена машина и дека не знае човек кога ќе се изгори од вас. Одлично. Не ги сакам старомодните изрази, кои ќе ви речат простачка. На огнена машина тоа веќе звучи модерно и цивилизирано. Старин, ако јас за нешто се прави на ова куќа, јас исклучи сојуз со оваа жена. А ти ова сериозно? Мајло има право. Дружени ние двајца не ни може никој и ништо. Кога бившите ни пријатели ќе се здружат, тие ништо не изгубаат. Како што гледате, господине шефе, све зборува у прилог на нашиот сојуз. Само и јас очекувам да го изтерате на моето барање, за да добијам поголем стан. Мојот маж, секако дека тоа ќе го среди, секако. Не загрижува на тоа. Како него ќе го подобриме. Многу едноставно све. Ке го спратиме службено на 5-6 месеци во Париз, тој таму имал си некој пиер. Одлична идеја, госпожице Кулишнек. Све, викај ме Катица, затоа што во оваа куќа се чувствувам како во собствена фамилија. Знали тато, тоа е правиот збор. Предпријатието мора да биде како фамилија. Кој е тај? Кој се игла Да да не уште има посетители. Батлер! Да, повелете. Ајде, нека да звони пробам. Ево, веднаш и пробам. Многу ми е било господине. Ине. Само ме загрижува госпожа Томич. Мислам дека не моравте се да и речете в лице. Знаете, улогата на некои брачни клепетуши во нашава политичка ситуација не се за подценување. Браво, тоа е точно. Но и јас него го држам во рака. Свен, ти случајно слушаш? Случајно. Не можува да го кажеш на мајката. Знам што шифра Лугар Ѓуро. Лугар Ѓуро. Лугар Ѓуро кај нас кристерате уште 3 мандати, господине. Чекай. Господине, Да? јас се извинувам, но Помислете ми, господине, знам дека не е згодно во ова време да се прават куќни носети, да, но работата е од ваш политички интерес, господине Скок. Ајде, Томко, кога и ти почна да се занимаваш со политика? Зборувајќи искрено, јас со години избегнував политичко ангажирање, но на крајот дојдов до еден заклучок, дека денеска се е политика. Да, се. Почнувајќи од рок-н-рол, па се до цените на пијанките на пазар. Простете ми, Катице, но и вие не сте босна политична, иако сте формално напред. Ви се молам, ајде престанете со вашите расправи. Томко, вие дојдовте нешто да ни соопштите или да ви соопшта, шефот на вашата опозиција е други. А што значи тоа?
Јас не сум крив, но така испадна. Му реков пријателски на поста, дека Катица е кај вас на вечера. Добри инфаркт. Така снажен маж, а падна како покосен. Јас пълно варих со вода, а тој... О, Господи! Ти благодарам, Томчичко. Господине Томко, povedете. добра вест. Да му съобщите, господине Скоксина? Да, може. Одите службено на 6 месеци во Париж. Така е. 6 месеци, но коста ми веќе 1 година. Опре имате уште 1-2 години. Само нека има мир и љубов. И благодарам. Имате верен со работа. Верен имам. Аз сум верен со господата. Верен за нас. Леле, мај. Оските Томичка, си го забора во чеш. Леле, ама што се чеше? Што наплавам сега? Лети ви, госпожо, чуждете ли вратите и моме госпожето? Не, госпожо, можете да ми го дадете мене, па јас ќе го дадам на госпоđата Томич. Само за да се отвори нова љубовна афера. Фрлете го, така. Или, ајде, вратите и го на госпожето. Па, јас ќе префрлам тоа. Пасе, негде каде што нема да го видиме повеќе. Добро, господине Томич. Ето, видиш дека се фино може да се знае. Кој може сега да питам? Господине, Да? ве бара лугар Џуро.